Во пресрет на најголемиот христијански празник Великден, граѓаните се подготвуваат за традиционалната трпеза. Освен јајцето кое е символ за овој празник, тие не го изоставуваат и јагнешкото месо. Во овој случај во месарниците задоволни ги тријат раците. Јагнешкото може да се набави по 345 денари. Секојдневно се троши јагнешкото, ми се носат директно од фабриката. Цената е 345. Делеме го колку сакат, на бут, на плешка, на цело. Има интерес. Иста е цената, кај нас е иста, уште од почетокот, 345 и толку си. Таа си се задржува цена, а на свинското е поевтина, намалена е. За разлика од месото, јајцата се нудат по пристапни цени. За јајцата, да кажеме, потрошувачката е малку поголема. Имаме XL 150 денара, L 140, M 130 и S 120. Тие се цените. Цената е за една табла, а и су и делеме. Значи може пола-пола, 10 јајца, кој како сак. Но за подготовка на помрсната трпеза, секако ќе требаат и повеќе пари, со оглед на тоа за колку луѓе ја подготвувате трапезата. Но граѓаните секогаш можат да издвојат и на празничната трпеза да имаат од се понешто. Доколку преферирате побогата трпеза, и ви ги цените и на зелените продукти. Цената на доматите се движи од 80 до 90 динари. Цената на краставиците изнесува 40 до 50 динари за килограм, зелката 20 до 30 динари парче, а додека пак марулата се продава за 15 динари парче. Изборот останува ваш, или според народната изрека, нозете ќе ги спружиме колку ни е долга чергата.